Otetin, dajme po slučju i gostinkjeve, šo tje se knjigite, stihotvorba čitaš? Šo si, naško, ne, nervno popušnju. Imate me nekoj lundica da me zemet, ama lundica australijska. Ne ovde kaj nas. Australija lundica da me zemet 6 meseci da se odmoram od tetinov. Ne može vam pojke, stvarno. Drugo mi biše u mabet od ajvar, napravite? Da. Da vidam, ne verujem. Tuk, drug mi беше муабето, зајварв, ќе пробам. Ама, е, то пробвењето. Ви тек вид порано, кој ќе ни рече, ако ќе прави ајвар, мала на креваше. Кај да вариш на пиперки, мислам, ајвар не, дам ти да се ненормални пиперки пржени, да еш и мелени, кои имат месо. Подруго беше прасина, кој ќе колеа. Одма обмодевме, напрасе пршки, мршки, мевце. После се научија мајчиниве, Охрича живеа овие покрезеро или ги давеа, а ние власиве и овие велгоштаниве со мотор на пила и онаква, да мислиш дека дрва сече, да, кој ќе ти дој надарва да цепи. А на паршки први сме. Зајваро да го завршиме муабетот нашето национално богатство. Че да правиме на ајварни се падна. Да беше паршу, така бевме многу појаки. И се ако ќе поминевме ние, кој деца, кој ќе речеа, Отетин пијачка донеси, море, нем ту. Кога сега, море, нем ја дехидрирамо, ми чинава, море. Кога сега, море? Ле. И сега зајваро си правиме, муаве, така? И сега, кога ќе биле помили, но лепче сајварче, а ти намачкам. Сега немој да ти речи лепче сајварче, лебон дојде 100 денари. Лепсиве, никој лепсиве сме сега на диета, никој леп не јајте. Живе се најмело тигам, дома леп неаме кастато. Колко рибав 6 денари? Кој ги видов цени на еднушка во продавница, ел почнав да таткам, во несветске панде. И сега во комши не одеви со лајче ти давет. Ајде пиле едно лајче ајварче да пробаш. И така е во Берикјатварца. Тоа е, драги мои, лебо дојде наш насушен да е најскап во Европа, ама дошло да се тргат, ќе удриме на криминали и на пршки. Јас и тетино, аби донеси пијачка за мамичина, море. Јас и тетино сме вегетаријанци, пък и сме на кромит, на јаболка и на крастајци. Шо мојме да украдиме по комшине, тој јајме, шо ја правиме. Продолжиме со добра музика и добра забава. Останите со нас, ако не сте со нас, не сте со сите.